Милионски суми секоја година државата одвојува за стипендирање студенти на прв, втори, трет циклус студии на еден од првите 100 универзитети на Шангајската листа во периодот од 2010 до 2021. Во ниту еден од законските и подзаконските акти не се дадени процедури кои би овозможиле поврат на средствата дадени на име на стипендија во случај кога кандидатот нема да ја изврши обврската за враќање и работа во државата. За таа цел потрошени се средства по наша проценка, бидејќи се уште не ги знаеме точните суми, ги знае само МОН, во висина од 10 до 25 милиони евра. Сето ова е правено кај нас, кога не се финансираа стипендии за докторски и магистерски студии, делумно воведени тек пред 2 години. И се уште не се финансираат домашни научни истражувачки проекти. Нешто по што сме единствени во цела Европа. Верувајте во цела Европа и пошироко. Бизнис заедницата ниту е вклучена, ниту па консултирана на кои факултети ќе се стипендираат студенти за да се земат предвид фактите кои кадри им недостасуваат. Државата е одговорна за тоа што не соодветно ги потрошила тие пари, вели професор Најчевска. И сега доаѓаат студенти од странство и викаат, мене бизнис заедницата не ме сака. Е па не ме сака затоа што таа сака некои други кадри. Ама тие други кадри не се стипендирани за да студираат. Значи сега државата е таа која што е одговорна затоа што не соодветно ги потрошила тие пари. Според анализата на НАКС, ниту еден стипендист во странство кој не се вратил во Македонија, не ја вратил предвидената сума. При последниот повик на МОН, пред речиси 2 месеца, за доделување на ваков вид стипендии во конкурсот, прецизно било наведено дека ќе бидат доделени вкупно 10 стипендии. И ништо не се кажува од кои области ќе бидат, за да можеме да знаеме дали тие луѓе на вистина и требаат со тоа образование кое што ќе го одберат и требаат на оваа држава. И дали ќе го подобрат статусот економски и образовен, високообразовен нова земја. Дискреционото право на Министерот за образование за доделување стипендии и формулирање на критериумите треба да биде сведено на минимум, велат од НАКС. Во правилникот не се прецизирани посебните критериуми за добивање стипендија за студирање во странство, што би овозможило недвосмислено ранкирање на кандидатите.